Денешниот ден е посветен на светите Вера, Надеж и Љубов. Овој празник според јулијанскиот календар се слави на 17 септември, а според грегоријанскиот календар на 30 септември. Вера, Надеж и Љубов живееја и страдаа во Рим во времето на царот Адриан. Мудрата Софија, како што ја одликува и името што го носи, остана вдовица, како добра христијанка се утврди себе си и своите ќерки добро во верата Христова. Во времето кога мачителската рака на Адриан се протегна и врз добродетелниот дом на Софија, Вера имаше 12, Надеж 10, а Љубов 9 години. Изведени пред царот, тие сите четири, држејќи се за раце, смерно но одлучно ја исповедаа верата во Господ Христос. Пред страдањето, мајката ги крепеше ќерките со совети да истраат до крај. Вашиот небесен љубител Исус Христос е вечно здравје, неискажлива убавина и живот бесмртен. И кога вашите тела ќе бидат убиени во маки, Он ќе ве облече во нераспадливост и раните на вашите тела ќе светнат на небото како ѕвезди. Мачителот ги мачеше со лути маки сите една по една, најпрво Вера, па Надеж, па Љубов. Ги тепаа, ги сечеа, ги фрлаа во оган и во врела смола и најпосле една по една ги убија со меч. Софија ги зеде мртвите тела на своите ќерки, ги однесе надвор од градот и таму чесно ги погреба. Остана на нивниот гроб три дена и три ноќи, молејќи го Бога, и така му го предаде својот дух, итајќи во рајските населби каде што ја чекаа душите и нејзините блажени ќерки.